Здравей, гледачи, поздрав от градския стадион Мощип. За няколко минути трябва да започне надпреварът от четвъртото първенство на коло в рамките на първата македонска футболска лига. Надпревар помежду екипите на Брегалница и на Охрид. За Брегалница шефът на строителния щаб Никола Спасов за днешния надпревар се реши за следни 90 мина. Алчинов, Шишков, Стоянов, Вучетич, Янев, Лазаревски, Велковски, Андонов, Велинов, Мандак, Аксентиев. На клубата за резервни играчи се Баснарков, Трайчев, Алексов, Ефремов, Цветановски и Хабеншус. Капитан на екипата Мандак Елмир Саврай 10. На спортивната страна шефът на студия щаб на Охрид Здравко Цветановски се реши за следни 11 мина. Караматовски, Велески, Георевски, Илюски, Белица, Джалески, Брадонич, Далчевски, Димовски, Качкаровски и Алими. На клуба да се Костуранов, Митревски, Китрозовски, Бошковски, Калановски, Пройков и Меди Шенол. Суди на днешния надпревар, главен судия Горан Спирковски, негови помощници Кимо Видър Люкче Димовски и Зоран Костовски, сите троица от Прилеп, четвърти судия Тоде Блажевски от Битола, делегата на днешната средба Драган Пейчич от Скопие. Пеколно, топло време в Щип и да очекуваме играчите да го дава своят максимум. Во овият летни горещи ми комисара за надпревари Миле Спирковски донесе мало освежуване с отлуката надпреварите да ги пролонгира за половина час. Бе договорени за кажени за 16 часот, а ова четвърто коло се игра 16.30. Полстно коло, Първо македонска футболска лига, Брегалница, Охрид. Во сини дресови играчите на Охрид, а во бела комбинация нещо невообичайно играчите на Брегалница. Предност овој пат има гостите. Кумче, како е? Нова шанса Охрид имаше во седмата минута. Девета минута од преварот. Акција по која што Ставче Велковски се реши на удар од 20 метри и во спортивниот агол ја запресе мрежата на немокниот голман Охрид. Повоштата на Брегалница, нова закана на Охрид, но нова офсет замка. Шишков се закани по голот на гостинскиот голман, меѓуто и ова шанса пропадна. Потоа се дуваше голот на Охрид. Триесет и седма минута. Охрид изравнено на 1:1, стрелец на голот Димовски. Екипата на Охрид не се предаваше, имаше нова можност, меѓутоа ударот на нападачот на Охрид ефектно со парада го скроти голманот од Брегалница Алчинов. И во самиот финиш на средбата следуваа шанси по кои што неуспешни беа реализатори Мандак и Шишков. Да.
Хайде! Крај на првиот дел, Брегалница Охрид 1 спрема 1 со головите на Велковски постигна во 9-та минута за 1-0 во основа на Брегалница, на 1 спрема 1 изравни Димовски во 37-та минута. Почетокот на второто полувреме е карактеристичен со повеќето измени во составот на Брегалница, што резултираше со вториот гол. Стрелец на голот беше Вучетич во 59-та минута. Та минута, гостот на Брегалница 2 спрема 1. Силен удар од далечина. Пенал за екипата на Охрид. Во силен налет беше играчот со број 3, капитенот Саша Ѓоревски. На него стартуваше Вучетич, ми се чини тоа. Во непосредна близина беше судијата Горан Спирковски. Енергично покажува на белата точка. Удар од 11 метри и стативата беше сојузник на Очинов. Не успеа ударот. Нова шанса Брегалница имаше преку Велковски. Потоа, исто така, се закани и Вучетич. По неколкуте промашени шанси, следуваше гол, дело на Стојанче Велинов, стрелец во 82-та минута. Нов гол за Брегалница, конечно, после многу промашувања, гол постигнува Стојанче Велинов. Момент да се смират страстите, во стол на Брегалница 3 спрема 1, Стојанче Велинов. Растеретени од ова, играчите на Брегалница тргнаа порелаксирано, Охрид се предаде, а затоа пред неговиот гол се родеа 100% шанси кои не ги искористија. Уште една идеална можност за Стојанче Велинов, меѓутоа овој пат неговиот удар атрактивно го одбрани Карамачовски во бековски стил со нога, како да останува 3-1. Сена се сосема заслужена победа на Брегалница, остварена со резултат 3 спрема 1. Повторување на стрелците 9-та минута Велковски 1-0, 39-та минута Димовски 1 спрема 1. Во 59-та Вучетич 2-1, во 65-та нереализиран пенал за Охрид, а во 82-та минута Велинов го постави конечниот резултат на денешниот надпревар, Брегалница Охрид 3 спрема 1.